откако се создаде во општеството една слика дека во ВМРО има некои лоши луѓе, подкрепено со партијата која што тогаш падна, СДСМ, а поврзана со тајните служби и поврзана со новинари кои што се на платен список на таа партија, еве тоа и до ден денеска трае, се сеќавате на случајот Фабрика. Значи се создава една идеална подготовка ако некој ви пречи да го отсликате како сакате. Тој може да биде и пристоен, и тивок, а вие да утврдите или да дознаете преку муавети кои што се индиректни, кои што се пласирани прво во печатени медиуми, а потоа превземени на радио, па потоа презентирани на телевизија, дека всушност станува збор за bad guy. Јас ке си дозволам уште еден документ да покажам. И тоа е подкрепа на моите тези. Во последно време работам со објавувањето на книгите и со моето присуство на интернет да покажам дека ваквите методи може да се разобличат не со тоа што јас ке се бранам, не сум бил таков, туку со презентирање на корпус деликти. Може јас да го покажам, вие да го коментирате? Ајде. Значи, на овој документ се гледа, ова е веќе надвор од моето досие, ова е досието на ВМРО ДПМН, кое што можете да видите, тоа е ова, е прилично големо, а моја предпоставка е дека е само еден дел од многуте томови. На овој документ што вие го покажувате може да се види под број 4 моето име. Значи, едни од најголемите и најопасните луѓе за таа структура се лоцирани. Е сега, ВМРО беше, како што беше изследувано, Лјупчо беше прогласуван за луд, дека ја тепал жена му и дека го кршел секој ден својот кабинет. Доста Димовска беше дежурниот бугараш, а Филип беше дежурниот проблем чајлд, човекот што правеше проблеми постојано во обштеството. Имено, може да го сакаме во оваа емисија да именуваме луѓе од другата страна, кои што имаат многу проблематични однесувања, а не биле распнувани на крст. Значи, не се бранам себе си, туку сакам да ви предочам дека постои спрега на партија, на државни структури, ресурси од државата и новинари кои што делуваат во создавање на една обшта слика. И претпоставувам дека многу луѓе и нема да бидат убедени. Мојата намера не е никого да разубедувам, веќе ми доја преку глава да се правдам. Не се правдам на никого. Само сакам да кажам дека моите ставови, како одговор пред историјата и како одговор пред следните векови, следните генерации, ги објавив во книги и тоа за мене доволна сатисфакција.